Понекогаш не е важно каде си, туку како се чувствува местото околу тебе. Има градови што зборуваат гласно и други што шепотат. Овде се изгледа смирено, но ако застанеш за момент, ќе почувствуваш ритм што постојано се движи. Луѓе што брзаат, улици што паметат и секојдневие што тивко ја носи историјата со себе. Не мора веднаш да знаеш каде си. Доволно е да прошеташ и да слушнеш. Добре дојдовте во Виена. Главниот град на Австрија. Град што со векови бил центар на уметност, музика, империја и секојдневен живот што никогаш не застанал. Денес во Виена живеат речиси 2 милиони жители, луѓе од различни култури што го делат истиот ритам на градот. Секоја година овој град го посетуваат повеќе од 15 милиони туристи од сите страни на светот. Некои доаѓаат поради архитектурата, други поради музиката, а трети едноставно за да прошетаат и да почувствуваат како историјата се уште тивко диши меѓу улиците. Виена не бара внимание, таа не се наметнува, таа постои со достоинство. И токму затоа, најдобриот начин за да ја запознаеш е без план, без брзање, само со чекори и отворени сетила. А ние денес ќе ја доживееме токму така. И додека шеташ низ градот, Виена нуди и поинаков начин да ја доживееш. Во центарот можеш да се движиш со туристички коли кои нудат кратка и удобна прошетка низ најпознатите делови на градот. Возењето трае околу 30 до 60 минути, а цената се движи приближно од 50 до 100 евра за целата кола и важи најмногу за 4 лица. За оние што сакаат повеќе традиција, тука се и познатите виенски кочии. Возењето со кочија чини околу 55 до 65 евра за пократка тура, додека подолгите може да достигнат и до 140 евра. Ајде накратко да се вратиме низ историјата на овој град. Во 13-тиот век градот станал резиденција на Хабсбуршката династија и со векови потоа бил срцето на една од најмоćните европски империи. Особено значаен период бил 18-тиот век, времето на Марија Терезија. Таа владеела од 1740 до 1780 година, како единствена жена на чело на империјата. Во тој период Виена доживеала значајни реформи во образованието, државната управа и урбанизмот кои го обликувале градот како што денес го познаваме. Во 19-тиот век Виена станала еден од главните културни центри на Европа, град на музика, уметност и интелектуален живот. Во 1938 година Австрија била припоена кон нацистичка Германија, а Виена влегла во период на војна, прогон и разорнување. Во Втората светска војна градот бил ослободен во 1945 година,
пошто постепено започнал нова страница со својата историја. Со обновата Виена повторно станала главен град на независна Австрија, град на мир, култура и секојдневен живот. Денес таа е модерен и жив град, кој ги носи сите своји историски слоеви, од империја преку војна до современо време, тивко и со достоинство. Тука се наоѓаме пред Хофбург. Некогаш ова бил главниот царски комплекс на Хабсбуршката династија. Од овие простории со векови се управувало со империјата. Денес Хофбург има поинаква улога. Тука се наоѓа председателската резиденција на Австрија.
како и музеи, државни институции и јавни простории, низ кои секојдневно поминуваат и туристи и локални жители, место каде што минатото и сегашноста се среќаваат на секој чекор. И додека чекориме низ улиците на Виена, градот го покажува своето секојдневно лице. На секој чекор има ресторани со традиционална и современа кујна, кафулиња во кои луѓето застануваат без брзање и мали продавници со сувенири што носат дел од духот на градот. Во традиционалните ресторани може да се проба познатата виенска шницла, јадење што со години е дел од локалната кујна. Како дел од локалната традиција, често се служи и пиво или вино, особено во традиционалните вински локали. Овие улици не се само туристички патеки, тие се дел од животот на градот, полни со мириси, движење и секојдневие. Токму тука, меѓу гужвата и чекорите, Виена се чувствува најреално.
Виена во текот на денот е мирна, но жива. Град што дише со своите улици, со чекорите на луѓето и со движењето што никогаш целосно не застанува. Овде нема потреба од големи зборови. Доволно е да одиш, да гледаш и да дозволиш градот сам да ти се открие. Виена не се труди да те импресионира. Таа едноставно постои, уредна, смирена и сигурна во тоа што е. И токму во таа едноставност се крие незиниот шарм. Една од најпознатите символи на Виена е токму катедралата Свети Стефан. Со векови таа стои во срцето на градот како сведок на историјата што се испишувало околу неа. Величенствена, спокојна и претпознатлива од секој агол.
Ви благодарам што го гледавте видеото. Доколку ви се допадна, кликнете лайк, оставете коментар и не заборавајте да се претплатите на каналот. Следуваат нови интересни дестинации. Се гледаме!